Да се разбереме. Дали знаете дека сите од вас, за разлика од скопските педери, скопските педери како ги нарекуваат своите жени? Курви. Како? Кога ќе се налутат. Сите жени се курви! Сите глумици, ТВ водителки, новинарки се курви. Ако не се курви, како ќе знаеме за нив? Сите. Курва ви е она која што има дома бејбиситерка и ги чува децата. Курва е секоја онаа која што оди на пазар редовно. Курва е секоја онаа која што ги чува децата, се буди ноќе од сабајле, а педеров до нејзе вика: „Ајде, стани, молим те, за детето заврши работа.“ Курва ви е секоја онаа која што кога ќе се разведе, му бара алиментација на тој бившиот, и оваа ви е мега гига курва. За овој може да и се дере, за тебе ти се парите гаќи да купуваш. Ова ви е мега гига курва. Курва ви е секоја онаа паметна која што знае да прочепка по неговата приватност, нели, сите мажи, кога ќе му ги чепнете телефоните, дигнете раце жени, што викаат: „Пушти ми го телефонот, тоа е мој!“ И не ви даваат да ѕирнете ништо. Они имале своја приватност, ние имаме наша безбедност. Оти нивните им се златни, нашите се така. За една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет употреби. Затоа, курви ви се сите оние домаќинки кои што редовно одат на родителска, перат, пеглат. Овие па ви се најопасни курви, да ви кажам право. Со нив никогаш не си на чисто, ти не можеш ништо да им најдеш. Не можеш мана да им најдеш. Курви ви се сите оние кои што стануваат редовно секој сабајле во 7, спремаат деца за у школа, му варат кафе на Торко Торковиќ и го испраќаат. Имате... Благодарам многу за ова курва, многу е добро. Курви ви се сите директорки у Македонија. Па мислам, ако не се курви, како станале да бидат директорки? А они што се директори нема везе, нели? Тогаш што прават они? Негде, о. Курви ви се, о, па тие добри глумици што се, тие се мега гига курви. Па тие да не се курви, нема да може да запамтат текст, нема да може да играат во театар, нема да може да ги викаат на интервјуа, тие ви се мега гига курви. Многу сакам вакви курви. Многу, што се паметни, што знаат се, што знаат да проценат кој е скопско педерче. У Македонија луѓето погрешно мислат дека педерот три пати се станува. Тоа не е точно. Еве, јас станав педер уште од првиот пат. Ама јас сум роден да бидам педер. Ама има некои што не се раѓаат као педери, туку стануваат такви чекор по чекор. Да кажеме, у 100 чекори. Кога ќе станеш геј у толку чекори, тогаш куршум не те дупи, сабја не те сече. Ама затоа, ЕУ те дупи, НАТО те дупи, а ДУИ те сече. Инаку јас сум се родил под многу интересни, сомнителни околности. И тие околности некако ја одредија мојата геј судбина. Уствари, јас два пати се родив. Мајка ми, знам, била трудна, ја не знам, него била трудна, ми кажувале, тамо негде 8 и пол месеци, било зима, се враќале со татко ми од гости, не работел лифтот, зеле пешки да се качуваат нагоре, и некаде на 10-тиот кат на мајка ми пука водењакот, ја фаќаат болови, легно е тука на скалите и почиња да ме пораѓа. Татко ми у паника се трчал на 12-тиот кат кај што сме живееле да се јави на брза помош. Се јавил на брза помош и се симнал доле кај на мајка ми на 10-тиот кат кај што се пораѓала да земе како секој добар сопруг и дошол кај неа и почнал онака баш да ја бодри. Диши, пичка ти матерна! Диши на мајка ти у пичката! Диши ко ти. И овака, така, пошто ја бодел сопругот, шлах се напнала, ме катапултирала, татко ми ме фатил у раце. И ко ме видел таков целиот мусав и крвав, се исплашил многу, а брзата помош ја немало, го фатило паника да не настинам. И замислете, и решил да ме врати таму од кај што сум дошол. Арно ама, у паниката, наместо да ме врати на мајка ми пичката, тој бутал, бутал, бутал и ме набутал у она погрешното место. За малку ќе сум се угушал. Среќа дошле овие од брзата помош и ме извадиле. Ете така два пати сум се родил. И бидејќи сум се родил како здраво дете, докториве рекле: „Добро, носете си го детево дома“, и ме донеле одма дома на 12-тиот кат, мајка ми ме легнала, сите заспале, мајка ми уште била будна. И некаде околу 12 часот дошле трите наречници да ме даруваат, да ми ја проречат иднината. Ама дали бидејќи сум излегол вториот пат, сум се родил од тоа погрешното место, наречниците не биле жени, туку мажи, депилирани во танга. Се викале Јапешко, Типешко и Тојпешко. И прво ме зел овој првиот, ама јас сум вриштел, и овој ко сум вриштел ме дал на вториов, јас не сум престанувал со вриштење, овој ме дал на третиов. И третиов ко ме зел, јас, пошто не сум престанувал да вриштам, рекол: „Колеги, малиов ќе биде откол накол.“ После ме зел овој вториот, и пошто ја не сум се смирувал со вриштење, само ме штипнал за газето и како ме штипнал, ја одма сум престанал. И тогаш овој вториот рекол: „Колеги, малиов што ќе биде откол накол ќе биде, ама ќе биде и ќути си, трај си, за газе да те штипна, дај си.“ На крај ме земал пак овој првиот, како ме земал, јас сум му го земал средниот прст, сум си го путнал уста и сум го цицнал и сум заспал. И тогаш овој првиот рекол: „Колеги, малиов ќе биде и мижи путај.“ Е, мајка ми го слушнала пророштвото на трите мажи наречници, ама не сакала да му каже на татко ми, зашто знаела татко ми каков да е нормален и дека нема да биде многу среќен. Арно ама зборовите од тоа пророштво после изгледа се овистинија. Само требеше да дојде денот за тоа. А првиот знак дека пророштвото ќе се овистини беше кога имав 12 години. Си дојдов дома, целиот уплакан, му викам на татко ми, татко ми па право ме виде уплакан, ми вика: „Што е бе, што ти се случи?“ Ја му викам: „Тато, едно другарче у маало ми рече дека сум педер.“ „Што збориш бе,“ вика татко ми, „ти рече дека си педер и што направи ти бе? Го удри со бокс.“ А ја му викам: „Го удрив, тато, со лепезата на мама.“ Леле, татко ми која збесна тука. „Се шеташ со лепезата на мајка ти по град, па ти дали си нормален? Па што не се шеташ со нож и пиштол, ко што се шета секое нормално дете у држава? Ми се шета со лепези, после плачеш кога ќе ти речат педер, педер еден манастирски.“ И татко ми од тогаш онака малце почна со страв да ме гледа. И за да не застранам јас, за да не станам обратен, шо направи? Реши да ме запише на некој машки спорт. Да тренирам за да станам пичкин душман и наместо педер.